Иако е сезона на грип и временските услови се променливи, сепак нема големо отсуство на деца од детските градинки. Вработените во градинките велат ширењето на вирусите на грип и настинка го спречуваат со претпазливост и дека најголем процент од родителите се совесни и навремено информираат доколку нивното дете е заразено со некој вирус. Сметам дека дечињата и да дојде до некакво разболување, имаат совесни родители и како по нашата препорака, која патем е цело време истакната во сите детски градинки, после најавено отсуство заради болест, родителите ги враќаат со потврда од матичен педијатар на детенцето, што значи дека се трудиме во градинките во целост да ги оневозможиме начините, можностите да се пренеси вирус во градинката. Заради продолжување на соработката помеѓу градинките и родителите во насока на спречување на ширењето на вирусите, директорката Петровска апелира до родителите да продолжат навремено да ги информираат доколку детето е заразено со некој вирус. Повеќето од родителите тоа го практикуваат и мој апел и до оние кои што тоа не го прават, односно не ги носат дечињата кога им се болни на лекар, па да ги вратат со потврда од матичниот педијатар, замолница тоа да го прават, зашто ако не постапуваат така, тоа всушност се враќа и кај нивното дете. Значи, ако продолжи вирусот во групата, а детето присуствува недолечено, без потврда дека е излечено, за многу брзо време, особено заради тоа што тоа веќе има намален имунитет, ќе им се разболи. Во овој момент во градинките не постои намален број на деца заради вирус, заради грип или заради некоја друга болест. Во текот на месец јануари во повеќе региони од државата имаше регистрирано зголемен број на деца со овчи сипаници или варичела. Во градинките кои се под надлежност на јавната установа Детска градинка Естреа Овадија Мара во Битола, досега нема ни еден пријавен случај на варичела.